20 играчи се појавија во понеделникот попладне на теренот на стадионот Никола Мантов на првата прозивка што ја свика стручниот штаб на фудбалскиот клуб Осогово. Дел од повиканите фудбалери не дојдоа со оправдување дека биле зафатени со учество на фудбалски турнири во регионот, но имало ветување оти нема да изостанат на следните тренинзи. Со прозивката и првиот тренинг практично стартуваа подготовките пред новото првенство во втората лига, во кое се најавува максимален ангажман на сите расположиви капацитети со кои располага екипата. Пред 2 дена направивме еден состанок со повеќето од домашните фудбалери. За денес го закажавме првиот тренинг, така да стручниот штаб со играчите од Кочани и Кочанско стартуваа со подготовките. Планот е во текот на неделата да се групираме со останатите играчи кои што сме во преговори од страна и се надевам до почетокот на следната недела ростерот на фудбалскиот клуб Осогово да биде кој што е предвиден за следната сезона комплетен и да одработи добри подготовки, да се надеваме дека ќе имаме успешни резултати, да ја постигнеме целта да бидеме на средината на табелата. Крстев потврди дека е уплатена потребната сума за котизацијата, во најголем дел со пари што ги дале членовите на управниот одбор, со што е исполнет и основниот предуслов за учество во втората лига. Денес и официјално е уплатена котизацијата, значи да чисто едно известување да до целокупната кочанска јавност да нема грижи, значи автоматски сме второлигаши и официјално во тој технички дел. Сигурно дека нема да биде лесно, ние имаме некој буџет скромен, можеби една од најниско буџетните екипи во лигата ќе бидеме, но никој нема за право да не отпише пред време, значи се случувале и многу поголеми чуда, така да ние едноставно само со работа, со труд, со залагање ќе се надеваме на позитивни резултати. Во меѓувреме, од фудбалскиот клуб Осогово беше испратен и официјален писмен допис до медиумите и јавноста, со кој се потврдува дека клубот ќе се надпреварува во второлигашкото друштво и покрај финансиските проблеми со кои се соочува. Тоа е причина што засега не се размислува за ангажирање нови фудбалери што настапувале за други клубови, туку акцентот ќе се стави на домашните играчи од младинските категории. Упатено е уште едно барање до стопанските и други субјекти во општината да достават писмени предлози за членови на управниот одбор на Осогово со можност за негово целосно преземање и управување. Со оглед што досегашниот претседател на управниот одбор се повлекол од функцијата, со повикот се бара и личност која ќе го наследи.